Vdar, v mojeto srce za tebe zemljo gori ljubov ko žar. Oj, ubava zemljo moja rodna, da ima li srce v svetot širok, v sebe si cela da te zveri? Da ima li merka v svetot golem, ubavina čudna da te meri. Oj, ubava zemljo moja rodna, bi sakala to srce da je moje, v razgoreni gradi da mi bije. V mojata zemlja sred nebo zapira pirin, oblacite v buri lindenski pesni pejat, ohridski od lazure beskrajno sini širen, a nadol ušte iz grej sonce Egej go gre. Kraju moj drag, kraju moj prekrasen drag. Ubavi se Ohrid, struga, Ohridskoto jezero. Dovoljno je da se izgovori samo jedan zbor, Ohrid, i pred nas vednaške iskrsna, prekrasno to Ohridsko jezero, na ljubavi od biser pod naše to nebo. Crkvata Sveta Sofija, manastir od Sveti Naum, Samuilovata tvrdina koja se izdiga gordo nad gradot, kako hrabrosta na prvi od makedonski car. Samo jedan zbor, Ohrid. Orelski krilja kak da si metne, i v naši strani da si preletne, na naši mesta ja da sidam, da vidam Ohrid, struga da vidam. Tamo zorata greji dušata, i sunce svetlo zajedit gorata, tamo darbite prirodna sila, so sata raskoš gi rasturila. Bistro jezero gledaš belejc, ili od vetar sino temnejc, bole pogledneš ili planina, segde Boževo je hubavina. Ubava je proleta, mesec od maj, majčinskata ljubov. Ešto mi je mila proleta, so toa pole široko, so toa nebo visoko, so žitata oroseni, so trevite nekoseni. Proleta je ubava za site nas, znaj, ticite se vrajkeata topli od kraj. Пролете, се смеат ли бадите, цветињата ви одржуваат парадите. Пролета ја краси месецот мај, а кога е кај нас месецот мај? Кога сонцето најсветло грее, кога славеот трендаф ју пее, во зелено кадифе кога е гората, не румена кога се раѓа зората, кога се се капе во сончев сјај, тогаш е кај нас месецот мај. Колку љубов голема, в срце мајка носи, кога ќе да успива, што му гали коси. Знаат само звездите, над покривот сив. Ако не верувате, прашајте ги нив. И сега да ми кажете, дали ви се бендисува фризура? Да! Колку, многу или малку? Многу! А вие како сте облечени? Апресени! Мака ќе ми отговарате во хор сите? Не, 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 не во хор. Ај сите заедно, сите заедно. Така? Да. Што ќе правите вечерва? Песни! Што? Каква песна? Skateboard is great! Skateboard is cool! Sammy loves skateboarding when he's out of school! He jumps off his board! He rides up and down, he loves doing tricks, he's the best in town. Ooh.
Would you like some milk and biscuits? Would you like some jam and bread? Would you like some shoes for breakfast or perhaps some tea instead? I love some milk and biscuits. I love my jam and bread. I love some cheese for breakfast and a cup of tea instead. Would you like some rice and chicken? Would you like some juicy steak? Would you like some lamb for dinner? Туку да те прашам за срамој како се прави компирманџа? Ау, имаш можи работа. Епа вака, ке ставиш кромиче, вода, пипер, компири, ама лупени. А за соус си знаеш? Ами ако е за така, јас си знам. Шо сум лоша се чудам да прашувам? Знаеш, а? Како не? Еф, Петко, црн Петко, шо среќа си имал? Леле, жени, да видите Петко како се скиснал кутријон, како сите бродови да му пропаднале. Па не рекол народо за џабе дека мрзате еко болест. Море, многу е добар, затоа таа е таква. Туку, да и се погледеше некој како мојон Борис, ке кркаше секој ден Орис. Ами мојон каков е? А мојон поѓам бас од зите. Удри мавај. Туку, да ви кажам, вчера дојде кај мене да праша како се правело графче. И ти кажа, мори будала една. Види ја ти неја, ем шута, ем боде. Шо прави ме, комши? Си седите, а? Еме, аха. Блазе си ви. Море, да ве прашам. На маш ми му се пријало сарма. А не знам како ја правите овде овдешнава. А мори, комшике, па зашто сме комши? Чекај, јас ке ти кажам. Само прво кажи ми, сакаш посна или мрсна? Посна. Е, вака. Прво кромитчето ке си го запржиш, тоа си знаеш. Пипер ке си туриш и оривче и сол. Е сега слушај, ова е најважното. Ке земиш некоја понова и почиста кошула од мажот ти. Ке ја исечеш на олка и парчиња. Ке ја го свиткаш зајрето и ке си ја ставиш да крчка. Ами ако е за така, јас си знам. А, си знаеш? И кај вас ја правите со кошули, нели? Шо прашувам кога си знам? А, оди, оди и поздрави го Петко. Во последно време, Петко, непарарно ми се пулиш. Ми зборуваше мене трајака нешто, ама не е за верување, женски работ. Абе, милка моја, нешто им подкажам. Ќе мора жената сам да си ја средиш. Ај, со здравје. Само да не испадни како во народната, како беше. Море, каква народна, само ќотек моја мајка. Добриот ти будали од брајка се.
Ручекот се надевам готов ти е. Готов е, готов. А за ова другово да не прам муавет. Кој ќе вас ја доздисал уште да киница? Готов ти е ручекот, ако ти се јади, земи си. Јас да си земам, како не ти е срам, Мори. Како не те мрзи се истото да го зборуваш. Тоа па тоа, се истата песна. Ех, ај да си прикаснам, се виде мојо. Сармава значи си ја направила, си знаела. Прашав кој шо ми рече. Убо, да се учиш. Уу, што е ова, Мори жено? Какви са овие партали? Боже, ми иди да умрам, он мак. Какви партали, море, кога најновата кошула ти ја стави? Гледаш да му погодиш, па уште вика. Кошулата, најнова велиш. Он не ја сарма. Е, па до мајкинке од сега друга песна ќе пееме. А, Мори метло, слушај сега што ќе ти кажам. Убо да си знаеш, куќава да ми ја чистиш, ручек да ми праиш, отижи ми татко и мајки на душа, ке те скршам од грбот на жена ми. Шо му е на човеков метла да му суредела? Море ке се насмеев за малце, па ке го налутев. Е, ако сакаш да јадеш и пиеш, да си земиш една измекјарка. Ах, Мори метло, метло, метло. А Мори, нели ти реков убо, ти ќе те скршам од грбот на жена ми? Сега вака си знаеш. Имам жена мрзелива, дејгидиде, дејгидиде, се погоди голничава, дејгидиде, дејгидиде. И повторно ние со Златко сме тука на сцената, многу е возбудливо и веднаш пред настапот на Христина ја прашуваме како се осеќа, какво е чувството? Чувството ми е возбудливо ептен. Возбудливо ептен, тоа значи многу, трепера ми срце во ми чука многу. Да. Така? Да. Што ќе правиш ти, Христина, на сцената тука? Ке свираме, ќе пеаме на песна од Тоше, Боже чувај зло. Малку да слушнеме мотив, ко ваши? Добре. Боже не...